Портпаралот на грчката влада Христос Тарантилис денеска поднесе оставка повикувајќи се на семејни причини, додека властите се мета на критики поради скандалот со силувањето на малолетници. Десничарската влада е критикувана од опозицијата и медиумите, кои ги обвинуваат властите дека сакаат да го прикријат случајот на разрешениот директор на Грчкиот народен театар, Димитрис Линјадис, кој беше назначен од владата. Левичарската опозиција и медиумите бараат оставка и од министерот за култура Лине Мендони.